Управата за јавни приходи ќе покаже условна толеранција за фирмите кои сѐ уште не исплатиле плати, изјави денеска директорката Сања Лукаревска. Доставени се само опомени и сметам дека како Управа за јавни приходи, како даночен орган ќе покажеме соодветен толеранс во делот на блокирањето, односно имаме во предвид фактот дека секако треба да се помогне на компаниите и не по нивна вина се доцни во некој сегмент во исплатата на платите. Ова според Лукаревска не значи бесконечно мижење пред обврските на фирмите, бидејќи толеранцијата има рок. Толерансот за кој што барате и временски тајминг, секако дека ќе зависи од моментот кога во најскоро време би се донеле овие економски мерки, односно конкретно оваа финансиска поддршка за која што надлежност има Управата за јавни приходи. Во контекст на обврските и толеранцијата, досега имаше безброј пропусти, но и злоупотреби. Дали УJП ќе ги допушти и овој пат? Онаму каде што се утврдени пак злоупотреби, каде што сме виделе дека и наназад неколку месеци не се исплатени плати, тука изрично ќе постапуваме согласно нашите надлежности во делот на присилната наплата од Законот за даночна постапка. Инаку, плата од владиниот пакет мерки се побарани за 63.948 работници, а 10,7% од нив не зеле плата.